Почитувани, економската криза и економско-социјалната состојба во Република Македонија се продолбочува и поприма многу сериозни размери, а ова го покажуваат сите клучни економски индикатори. Индустријата 9 месеци е во агонија, извозот опаѓа, земјата практично е во рецесија, а компаниите се гушат во незапамтена беспарица. Заедно со ова, невработеноста повторно почна да се зголемува и покрај нечесните обиди на власта вештачки да влијае врз оваа категорија со бришење на невработените луѓе од дивиденцијата на Агенцијата за вработување. Да биде сликата уште појасна, вчера Државниот завод за статистика објави уште еден разочарувачки факт дека секој трет граѓанин на оваа земја и натаму живее во сиромаштија и, за жал, известно е дека оваа бројка до крајот на годината ќе се зголемува. Посебно загрижува тоа што дури 41% од граѓаните кои живеат во сиромаштија се млади луѓе на возраст до 39 години. 31% од овие граѓани се со високо или више образование, а владата троши пари за реклами со кои не убедува дека образованието е сила, образованието е моќ. Дури 50% од граѓаните кои живеат во сиромаштија имаат по еден или повеќе вработени во семејството, што е посебно поразително и зборува за висината на личните доходи во Република Македонија. Слушаме како вице-премиерот Пешевски се фали дека владата спроведувала над 1000 проекти со кои се борела со овие проблеми. Но статистиката е немилосрна и покажува дека состојбите се влошуваат наместо да се подобруваат. Ова значи дека или владините проекти не се добри, или таа лошо ги спроведува. Еден пример за овие обиди на владата да влие врз социјалната положба на граѓаните е изградбата на социјалните станови. Владата не успеа да изгради ниту половина од ветените 1100 вакви станови кои ги вети пред 3 години. За ова се потребни само 34 милиони евра кои владата не може да ги обезбеди затоа што веќе ги потрошила за споменици, фасади и реклами. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија предложи на социјално загрозените граѓани државата да им помогне со 2000 денари за месечно купување македонски производи, со што ќе можеа полесно да ја преживеат оваа тешка година. Но владата го одби овој предлог само затоа што доаѓа од редовите на опозицијата. Всушност, оваа негрижа на власта кон собствениот народ, таа најиндиректно го манифестира преку одбивањето да ги запре или барем да ги намали непродуктивните трошоци. За да го продолжи ова бесмислено расфрлање на народни пари, власта мораше да прави ребаланс на буџетот со кој им ги скрати на граѓаните основните услуги во образованието и во здравството, а стопанството го лиши од капиталните инвестиции кои можеа да помогнат во оваа криза. Но државната е каса повторно празна и владата до крајот на годината најверојатно ќе мора да прави уште еден ребаланс со кој повторно кретењата ќе паднат врз грбот на граѓаните и фирмите. Сето ова може да се избегне, а кризата може да се ублажи доколку владата итно запре со непродуктивните трошења, а милионите евра кои секојдневно ги расфрла за споменици, панорамски тркала, рекламни кампањи, барокни фасади и други бесмислени проекти да ги насочи кон отплата на долгот, кон стопанството и отворање на нови работни места. Дали има некое прашање околу темата? Па владата, за да дојде до ситуација да го менува даночниот модел и да согледа потребата од менување на даночниот модел, прво треба да направи кастрење на непродуктивните расходи. Ние сметаме дека оваа бројка со висината на процентот на сиромаштија значително ќе биде помала ако владата ги пренасочи парите од непродуктивни трошења,
кон трошење за потребите на стопанството и отварање на работни места. Дури потоа би можела владата да размислува ако таа мерка не даде ефект, а убеден сум дека ќе даде ефект, ако владата сака да ја послуша опозицијата, експертите и меѓународните финансиски фактори, би можело евентуално да се размислува и за други мерки, како што и промена на даночниот модел. Мислите дека за ова година процентот ќе биде многу повисок? Да, со оглед на податоците за индустријското производство кои понатака и напаѓа, податоците за вториот квартал за растот на бруто домашниот производ, кои што исто така ќе бидат негативни, земјата ќе влезе во рецесија, со најавите за продлабочување на европската должничка и економска криза, веројатноста е голема да индустријата и извозот понатаму опаѓа, да се отпуштаат работници од работа, а со тоа и да се зголемува сиромаштијата во Република Македонија. И затоа е потребно што побрзо владата да направи вистински антикризни мерки кои што се во насока на директна поддршка на македонските извозници и македонските компании, како би можело ова паѓање и тонење во економска беда и сиромаштија да се запре и евентуално да не се продлабочува или да се намали.